Нова паркинг површина добиваат жителите на улицата Боро Арсов во штипската населба Осми ноември. Паркингот се поплочува со павер елементи, а инвестицијата надминува 400.000 денари. Како што информира градоначалникот Иван Јорданов, останува уште една сервисна улица, која што ја користат жителите од околните стамбени згради, да биде уредена и со тоа во населбата ќе бидат завршени комплетно активностите кои траат со години. Во населба Осми ноември продолжуваат активностите, се наоѓаме на улица Боро Арсов, се работи на паркинг површина, веднаш до стамбени згради. Паркинг површината се користи од страна на жителите и по нивно барање се уредува со павер елементи. Повеќе од 400.000 денари ќе бидат инвестирани во рамки на оваа предвидена активност. Останува уште една сервисна улица која што ја користат жителите на околните стамбени згради да биде уредена и со тоа комплетно во населба Осми ноември се завршува активноста која што трае неколку години наназад за уредување на влезовите, проширување на паркинг површините, уредување на сите запоставени, неуредени делови во рамки на населбата. Она кое што се планира за следните месеци во оваа населба е и асфалтирање и рехабилитација на двете сообраќајници, Енгелсова и ИНА, додава Јорданов. Она кое што се планира за следните месеци во населба Осми ноември е, освен парковните содржини и освен активностите кои што се превземаа за уредување на влезовите и паркинг површините, асфалтирање на и рехабилитација на двете главни сообраќајници, тоа е Енгелсова и булеварот ИНА, двете главни практично сообраќајници во населба Осми ноември. Со тоа сето она кое што беше ставено на список, на листа, како застарена постоечка инфраструктура ќе биде реконструирано, рехабилитирано и верувам дека ќе изгледа населбата Осми ноември поурбано и помодерно од тоа што ја затековме пред 3,5 години. Со ваквите инвестиции, како што рече градоначалникот Јорданов, населбата во иднина ќе изгледа помодерно и поурбано место од тоа што била затекната во годините порано.